Наметнатата дилема околу генетскиот код на македонските национални икони всушност станува трилема ако во неа поради недостиг на општа култура се вмешува уште еден геном кој комплетно може да ја измести предпоставената ДНК. Лоцирајќи ја тотално лаички географски наспроти научниот, реален семеен, а потоа и национален локус. Сега сакам да прашам Гоце Делчев каде е роден? Во Кукуш? Так. Каде е Кукушана? Кукуш е во Бугарија? А значи Бугарин е Гоце Делчев? Но Кукуш е во Грција, така? Во Грција? Да. Во Грција е Кукуш? Да. А значи Грција? Откако на ваков начин ќе се декларира потеклото, тогаш на сцена стапува јазикот, кој е најзначајниот дел од тој корпус. На неговите негатори не им се настапува со аргументи, туку со обиди за интерпретација, и што е бетер, со користење туѓи изразни форми, кои дури не ни одговараат на символиката која се изразува. Ке го глумам за господинот Заев, кога тој може, можем и јас. Еви им шупак. Од шупак до шипак има драматично голема разлика, особено во поглед на давањето, но се зависи од начинот на кој се гледа на нештото. Ако во партијата сте се соочиле со второто, тогаш известно дека наместо од брамбена ќе одиграте со нападачка формација, па субјективноста ќе доминира над објективноста. Во делот што се однесува на тоа дека ќе има крв до колена, и ако најмалку сакајќи да бранам некого во ситуацијата, јас го разбирам тоа на еден метафоричен начин. Но видете, ако малку се обидеме да се присетиме, имавме пострашна ситуација во која што имавме и видео материјал на кој што се тврдеше дека живи луѓе ќе се јадат. Снимено или не, а најчесто да. Примерот наивно или не, влегува во вербална или телефонска конверзација по која низата користени букви и знаци останува забележана во меморијата, па следува медиумска канонада по која редовна мета, случајно или не, се тој и неговиот најблизок бизнис партнер. Јас го прашав брат ми дали нешто е конкретно разговарано. Она што го доби, вика да, човекот понуди таква локација, но бате, ти знаеш дека ние бизниси такви немаме. Може би такви бизниси немаат, ама затоа човекот со кој разговарал има на располагање такви детали, со кои јавно се нуди да исполни квотата за домашна продукција на националните телевизии, и тоа бесплатно, во термини кој се залица на возраст од плюс 18 години. Лично он со облечен гол во двете секакви пози, демек успел во целта и одработил тоа што треба. Ова исто го оставам за вас со молба, да, ако имате време или 24 часот, да се објави, да видите за која лично се работи. И на крајот, кога снимките ќе предизвикаат толку голема возбуда, па линиите ќе се вжештат. А сакам јавно да му се извинам на премиерот Зоран Заев за преписка на социјалната мрежа Вибер. Вибер е социјална мрежа, како што шупак е шипак, како што заканите се метафора и Гоце од Кукуш е грк. Проблемот не е во семантиката, туку дефинитивно во генетиката.